почитувани. Вчера, под покровителство на Зоран Заев, беше отбележена 75 годишнината од Холокаустот на македонските евреи во Втората светска војна. Единствено Македонија и македонскиот народ сочувствуваат со трагедијата на депортираните 11.400 македонски евреи од трите делови на Македонија, впрочем, како и со трагедиите на другите народи. Меѓутоа, голем е срамот на една нација да не се ја знае својата поблиска историја, која низ годините наназад се прикривала. Вината може да се лоцира во погрешно водената политика и во системот на образованието. Во ова 2018 година се навршува точно 70 години од големиот прогон на македонските деца. Прогонети од Беломорска Македонија, од грчката монархофашистичка власт. Должност на Македонија како држава е да се грижи покрај холокаусот на македонските евреи и за холокаусот на македонците од Беломорска Македонија. Со обележувањето на овој ден, постојано ќе се подсетуваме дека околу 32.000 македонски деца на возраст од 2 до 14 години и околу 100.000 возрасни за секогаш се прегонети од своите вековни огништа. Подсетувањето е можност да не заборавиме за тоа што ни се случило, за да не ни се повторуваат грешките. Кога го спомнувам геноцидот на прогонетите деца од 1948 година, не можам, а да не кажам дека и јас сум дел од тој прогон. Како дете на 4 годишна возраст, со моите родители, бевме принудени глад, ненастан, истоштени да бегаме од непријателските бомбардирања со авиони и топови. Грчкиот бес беше премногу суров и вршеше масовни убиства, до темел ги уништуваше и палеше нашите македонски куќи. Со цел бркање од вековните огништа на голоракото македонско население. Бегањето беше во вечерните часови преку планинските врвови и шуми на Баба планина. Јас бев меѓу најсреќните деца од мојата генерација на Беломорска Македонија. Затоа што растев со своите родители, а многу деца таа среќа ја нема. Многу родители на прогонетите деца не успеа повторно да си ги видат своите родни огништа. А многу од нив порачува крутка земја да им се донесе од родниот крај, за да ја намала болката и тагата од својот, за својот роден дом. Единствена Македонија иницира до македонската влада официјално чествување на прогонетите деца како еден од најтажните настани во поновата македонска историја. Така наречената граѓанска војна под наводници имаше геополитичка стратешка цел за трајно искоренување и етничко чистење на македонците од вековните огништа. Таквата стратегиска цел беше спроведувана од вооружените сили на грчката влада, подржувана од страна на Велика Британија и Соединените Американски држави. Грците по балканските војни ќе го искажат нивниот вечен став, кој гласи: каде сме ние, нема место за други. Ваквиот грчки став кон македонскиот народ се спроведува повеќе од 100 години. Започнатата политика на Грција има за цел системско уништување на македонските корени, бришење на македонското име, идентитет и јазик. Ова година е најизразена и најагресивна со благослов под наводници на нашиот стратешки партнер Европската унија и НАТО. Разликата меѓу холокаустот на еврејскиот и македонскиот народ е во тоа што еврејскиот е завршен пред 75 години, а македонскиот се уште трае. Во Македонија холокаустот ќе заврши откако ќе се обезличи Македонија,
со менување на низиното многоилјадно име, идентитет и јазик. Единствена Македонија има стратешки план како сето тоа да се спречи.